Чудно. Зборувате за Турција и султанот, а вашите очи нешто друго велат. Пред некое време во Париз дојде голем турски чиновник и рашири приказна дека во Македонија се појавил крилат бунтовник. Насекаде лутал и ни војска, ни заптии можеле да го фатат. За неговата глава давале 1000 жолтици. Јас мислам дека вашата глава и повеќе вреди. Вие сте Гоце Делчев. Во прашање се принципите на револуцијата, Димче, а некој ќе ја понесе одговорноста. Ова момче, без разлика чиј син е, згрешило. А вие го браните. Поддржувате анархија. Дај му го ова писмо на Каре. И речи му, иако го поразивте Сулейман Ефенди, тој сочувствува со вашата борба. Вашиот пат е тежок, но славен. Тоа е патот по кој сите народи стигнале до слободата. И замоли го, ако може, да ми ја прати униформата што ми остана во касарната. Да се вивнеш во височините. Ти имаше голема причина? Да. Голема и убава. Не заебавај, бе. Јас можам да платам женска каква што сакам. Ајде, не учествувам јас во вашите говнари, вие сте ситна риба, брбуш. Бегај, бе, со курат. Е, баш се движи газ, бе, министре. Ма оди, бе, кифла. Бе, господин, од твој калибар не риба ходници, бе. И не лиже кондури на џандари. Те си беда, бе, кифла. Немаш педигре, трпеш. За мене робијата е школа на животот. А у каква школа иде сега жена ти, бе, доктор? Млада пичка. Усредноебачка, а? Тушкало! Тушкало, бе! Џабе не рече народ, колку повеќе ја тепа жената, толку повеќе ти сака. Земи го тенџерето од шпорето и дојди да ми туруваш. Мори, мори да не ми попариш, еј? Чекај прво да ми бацуваш. За да знам дека не ми се лутиш. Ајде. Ајде сега тури ме. Каде е Дино? Не знам, не знам, не знам каде е, не знам. Немој, не, немој да ми, немој да ми тепаш, немој да ми тепаш, не знам во која болница. Немој да ми тепаш. Немој. Што не кажеш дека никогаш ништо сме немале? Дека никогаш ништо нема ни да имаме? Кога ме боли заб, само мене ме боли заб. Никој не може да отиде да го извади наместо мене. Туку така ни било пишано. Ни можеме угоре, ни можеме удолу. Што сакаш сега? Да те закопам? Како ќе стигнеме до гробиште? Ќе гниеш овде, овде во темелите. Не знаеш, не знаеш ти за мојот очај. Јас сум својот џелат. Мајко. Како ќе живееме вака? Како ќе живееме вака? Како ќе живееме вака? Знаеш ли што сѐ можам да направам со овие раце, а? Што можеш да направиш? Ама знаеш ли што сѐ? Што може? Што? Чуда, братче, чуда можам да направам, чуда! А вие што вие? Вие сакате да ги ставам в џеп, да се оженам, да накотам деца и да почнам да раѓосувам, а? Еве ви на. Се држите за некои свои злитени принципи и обичаи, како слепци за стап. Ме избркавте пред човекот, еј! Ме избркавте пред човекот, да, да! Да, го гледавте, како да ќе ве зарази од некоја страшна и непозната болештина. Сѐ што ви е непознато е проклето, туѓо, непријателско, држи се! Држи се за учкурот! Важно е да сме свои, какви сме, такви сме! Мене ме вика Европа, еј! Европа! А вие не ме признавате за човек! За човек во ова посрано мало! Да можам да се откачам од вашето лепило ќе летнам! Најпосле можам и да прочитам. Госпоѓо. О, господине. Госпоѓо, се извинувам, госпоѓо, сигурно го се да потвај компани. Но, извинете, не разбирам точно што велите. Се извинувам, госпоѓо, јас ве прашав дали госпоѓицата го чекате рече на Ботвај компани. No, nein. I am French. Französisch. Францускиња сум, господине. Госпоѓо, што мислите дека јас сум од Зимбабве? Јас само ве прашав дали госпоѓицата го чека директорот на Ботвај компани, затоа што јас сум неговиот. Да, да, господине, ве молам, знаете што, обратете му се на собарот, знаете, јас сум дојдена во визита, ја чекам госпоѓа Шандебис, со нејзе имам рандеву. Се извинувам, госпоѓо, ќе ве прашам, дали госпоѓицата го чека директор на Ботвај компани? Да, господине, да. Да? Да. Па зошто веднаш не ми кажавте, госпоѓо? Се извинувам, госпоѓо. Да. Моето почитување, госпоѓо. Да. Може, може. Кај ли излезе овој индијанец? Етиен! Слушај, да не види некој од нашето ОЗТ, сме ја наебале. Ќе му ги лапнеме парите на газдата, ќе пишеме по една дневница и претор. Ајде. Скрив се! Скрив се! Абе, те виде некој? Цуре! Не ќе наоѓам. Каде? Зад комбето. Зад комбето. Бега, бе, марже, цице, демата. Велам, има жена, жена и пол. Од кај знаеш ти каква ми е жена ми? Како од кај знам, нели сме кумој, будала е. Друго сакам ти кажам, бре. Толку вълна на едно место немаш видено. Ајде се. Ти не знаеш, бе. Кога легнувам со неа, како да легнам со брат ми. Грешката е во тебе, бубло. Во мене, да? Во тебе, бубло. Слушај се. Ај, напучи ми ја тука сестра ти, па ќе ми видиш грешката кога ми е. А, сега ќе те удам, ќе ти имам. Абе, пушти ме, бре! Абе, пушти ме, бе, ќе ме удариш поради сестра, што ја немаш, бе? За збор се фаќаш, за грешката да ми се фатиш. Слушај, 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 Пикасо, не заебавај. Земај го масичето ти овој ѕид, јас овој. Мајка и на Мица. На која Мица, бе? На Мица од Тасе. На кој Тасе, бе? На овој Тасе, на овој. Што ти, бе? Ти знаеш што си? Што те боли, бе, тебе? Ти си мој јаш. Што сум јас? Си доман. Што сум? Си доман. Фала многу, Кице, јас тебе ова никогаш не би ти го рекол. Ајде, на другар и на колега. Чекај да врати работи, таман. Фала многу, фала. Тебе ти зборувам, смири се. Рачко, бе, ова мисли сериозно? Абе, почекај, бе, трто, баби се. Баба, ова да си го врзиш крпце. Кица е добар, добар, дури идиот. Додека е добар, ама после. Абе, види, абе. Си ме дупнал, стрико Трајко, си ме дупнал, немаш чо, немаш чо, ама јазикот ќе ми те дупне, не ќе знаеш од кај ќе ти излезе. Ја прекопав земјата, за да го добијам станот од министерство. И им кажав дека живееме во голема тесноти, дека кај нас живеат мајка ти, татко ти, баба ти, стрина ти, дека тука живеат и татко ми, мајка ми, стрина ми, војна ми, тетка ми. Дури ги повикавме роднините од село. Македонија! Македонија! Така, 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 така е. Нашиот народ може сѐ да издржи, зашто е природно килав. Пардон, жилав. Не, врати го ова, бриши, бриши. Камера оди, не запирај. Акција. Нашиот народ може сѐ да издржи, зашто е природно килав. Пардон, жилав, жилав.